Осигурителните друштва до крајот на денот да ги вратат цените на автополисите на ниво од 25 април, кога ја зголемија цената за 15 проценти, и да ги стават во мирување одлуките за зголемување на трошоците. Дополнително, Агенцијата за супервизија на осигурувањето ќе треба да направи анализа за потребата и оправданоста на зголемувањето на цената и трошоците. Ваква одлука денеска донесе Комисијата за осигурување од автомобилска одговорност на Министерството за финансии. На состанокот комисијата му укажа на Националното биро за осигурување и на регулаторот, Агенцијата за супервизија на осигурувањето, во текот на денешниот ден да им предложи на друштвата за осигурување до крајот на денешниот ден да ги стават во мирување одлуките за зголемување на трошоците и да ги вратат на ниво од пред 25 април 2024 година и да ја известат комисијата во текот на денешниот ден, се наведува во соопштението на Министерството за финансии. Како што се наведува во соопштението, ваквото укажување е со цел обезбедување транспарентност и праведност на процесите, имајќи предвид дека компаниите ниту поединечно, ниту преку Националното биро за осигурување го немаат известено регулаторот, односно Агенцијата за супервизија на осигурувањето, ниту комисијата дека планираат да ги зголемат трошоците по основ на премијата за вршење на дејноста на осигурување. И на тој начин не е обезбеден инклузивен пристап и кооперативност со сите засегнати страни при донесувањето на одлуките. Комисијата за осигурување од автомобилска одговорност на денешната седница исто така побарала од регулаторот, односно од Агенцијата за супервизија на осигурување, да изготви анализа за оправданоста и исправноста на донесените одлуки од страна на друштвата за осигурување во насока на заштита на крајните корисници, а со цел обезбедување сеопфатна информација за донесување објективна и транспарентна одлука.